По убедливата победа од 5:1 во неделата на тимот на Рудар, фудбалерите и стручниот штаб на Делчевска Брегалница полека но сигурно ја кројат стратегијата за следниот предизвик, натпреварот кој што во недела го играме со Малеш во Берово. Иако расположението во тимот е сѐ уште на завидно ниво, сепак фудбалерите со ладни глави велат дека нема место за опуштање. Секој противник сам по себе има своја тежина, па така и беровчани на неделниот натпревар ни малку нема да бидат потценети. Во есенскиот дел од сезоната во Делчево Брегалница славеше со убедливи 3:0, а доколку играта од тој натпревар се повтори, тогаш според стручниот штаб може да очекуваме полн плен и од возвратниот дуел кај нашиот сосед. Во понеделникот останавме должни за резултатите од останатите натпревари во рамки на 16-тото коло, во кои што второпласираниот тим на Баби со идентичен резултат како оној во Делчево и високи 5:1 беше подобар од Работник Џумајлија, додека изненадувањето на колото се случи во Зрновци, каде тимот на Зрновка го совлада третопласираниот тим на Астибо со високи 4:1. Во останатите натпревари исто така славеа домаќините. Тиверија Партизан со 3:1 беше победник во дуелот со Малеш, Три Чешми со 2:0 ги совлада соседите од Македонска Каменица, а ист беше резултатот на натпреварот Чешиново Василево. Во последниот меч Плачковица го доби Младост Оризари со 3:0.